Ден по силниот земјотрес која погоди Јужна Азија, жителите на долината Сват во Пакистан се обидуваат да се справат со штетите. Епицентарот на земјотресот беше во Авганистан, но најмалку 237 луѓе загинаа во соседен Пакистан, а 26 од нив се од реонот Сват. Многу од жртвите се од недостапни реони и до нив може да се дојде само со пакистански воени хеликоптери. Властите соопштија дека очекуваат бројката на жртви да расте. Јапонскиот премиер Шинзо Абе денеска го посети Казахстан, каде имаше средба со претседателот Нурсултан Назарбаев. Тој при тоа најави дека неговата земја ќе го поддржи проектот на Казахстан за изградба на нуклеарна централа. По разговорите, двајцата лидери порачаа и дека потпишале забрана за тестирање на нуклеарно оружје. Назарбаев изјави дека Казахстан и Јапонија планираат да спроведат 10 заеднички проекти вредни 700 милиони долари. Япония будет в дальнейшем поддерживать экономические реформы в Казахстане.